Без јавна расправа, власта ги турка измените на Законот за средно образование, со кои директно се кршат правата на средношколците да се организираат и претставуваат како единствена сила. Во законските измени во делот на ученичко организирање избришан е Сојузот на студенти, или единственото тело кое ги обединува средношколците на национално ниво и се залага за нивните интереси. Со тоа буквално ја затвараат секоја можност средношколците да се борат за себе си. Им се одзема гласот, им се одзема правото да одлучуваат. Овие законски измени го нарушуваат основното право да бидеме дел од демократските процеси во нашето општество. А тоа многу не потсетува на едно друго време, на време на еден режим и контрола врз образованието. Образованието мора да биде надпартиска и надетничка тема. Затоа, Социјалдемократската младина на Македонија апелира да се прекине со носење инстант решенија кои се на штета на учениците. Образованието е тема за која е потребен консензус, јавна дебата и пред се широки консултации. Се работи за нашата иднина, а ние не сакаме да се враќаме назад.